Тој анимозитет кој што вие го имате кон Заев. Јас него го знам од дете, и тој мене ме познава, нели, многу години. Имено, не можам како здраворазумен човек да немам анимозитет кон човек кој става рака на градите и јавно пред телевизија се колне во неговите мртви предци, родители и деца, ако кажаш. Додека дишам, додека го дишам овој македонски воздух и додека ме држи памет дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син, ќерка, сме Македонци, родени овде во Македонија, тоа не може да се случи. Вие ја повикувате смртта на сопствените деца. Сметате дека Заев ја повика смртта на сопствените деца? Заев јавно се колнеше на телевизија дека нема да го промени името на државата и кажа: „Колнам во моите мртви предци, во родителите, во децата, дека нема да го променам името на државата.“ Според вас тоа е повикување на На смрт на најблиски. Тој така. А зошто па Заев не ве сакал вас? Вие, Вилма покренувала истраги, како што велите. Да, има историја сето тоа. А јас сум првиот човек во Македонија кој јавно се искара со Заев. Првиот човек сум во Македонија.